Повеќето на собрани граѓани вечерва се разотидоа, а пред новата зграда на Македонскиот народен театар останаа граѓанските активисти, кои, како што рекоа, ќе бдеат за државата, бидејќи таа немала веќе устав, и оти не сакале да се судрат со полицијата и со нивните сограѓани на спротивната страна. Илјадниците граѓани кои попладнево маршираа од пред владата до Уставниот суд, всушност беа сопрени од силно полициско обезбедување зад зградата на судот. Пред судот пак, од предпладнето се граѓаните кои велат дека се собрале на повикот од лидерот на ГРОМ Стевчо Јакимовски за одбрана на институциите. Неколку стотици граѓани се насобрани околу зградата, кај чии влезови претходно поставија шатори. Тие повремено извикуваа „Македонија, Македонија“. Инаку, граѓаните кои вечерва маршираа за транспарентот „Да го одбраниме уставот од уставните судии“, извикуваа „Народ се буди, вас ќе ви се суди, нема правда, нема мир“. Нема правда, нема мир! Нема правда, нема мир! Тие од пред владата поминаа преку канцеларијата на претседателот, потоа го заобиколија собранието и преку мостот Гоце Делчев тргнаа кон Уставниот суд. Но кај Новиот театар беа запрени од силно полициско обезбедување. Протестот, кој е во организација на граѓанската платформа Ајде, беше најавен од пред неколку дена, а вчера го поддржа и СДСМ, чие раководство присуствуваше на вечерашниот марш. Речиси во исто време, протест пред Уставниот суд за, како што велат, одбрана на државните институции, најави и Јакимовски.